Комисијата за еднакви можности при Општинскиот совет даде поддршка на развојот на женскиот фудбал. Спорт кој во Кочани не само што ги урна стереотипите и родовите предрасуди, туку бележи и динамичен развој. И да поздравиме дека всушност женскиот фудбал паралелно со машкиот успешно се развива во Кочани и на некој начин да направиме поддршка дека ќе можеме и понатаму во активностите како комисија да вградиме некои елементи и да даваме повеќе поддршка за да можеме да ги стимулираме овие мали фудбалерки за да бидат уште поуспешни. Како советник во Советот на општина Кочани, значи ќе дадам голема поддршка на оваа комисија. Верувајте ми дека ова е една голема работа која што се случува во нашиот крај затоа што на толку мало место постојат две екипи кои што навистина играат во прва лига и тоа е сепак за поздрав. Затоа еве како советник и преку комисијата за еднакви права на жените, меѓу жените и мажите, мислам дека е време во наредниот период да дадеме голема поддршка преку буџетот, преку советот да ги стимулираме овие две екипи наши, да дадеме поддршка затоа што верувајте ми дека ова е една одлична шанса, одлична идеја да ги вклучиме и другите млади женски фудбалерки да се вклучат активно да спортуваат, без разлика дали ќе биде во нашиот клуб, дали ќе биде во ЖФК Кочани. Советникот Лазо Митев се осврна на почетоците на женскиот фудбал во Оризари. Вели дека тогаш постоеле стигми кај младите спортистки, оти се плашеле како останатите ќе реагираат на нивниот избор. Меѓутоа овие 5 години покажа резултати со тоа што овие две екипи стигнаа до прва лига, македонска прва лига, со тоа што и лани верувајте ми дека игра, морам да кажам, женскиот клуб од Оризари, ЕДНС играше лани во купот на Република Македонија, што е голема работа за поздравување. Верувајте ми дека на ниво на Кочани мислам дека 2 пати или 3 пати се имаат играно во делот на спортските надпревари такви купови. Ова утакмица денеска покажа дека навистина имаме фудбал кај нас и мислам дека овие две екипи ќе се борат за прво место во сезоната. Освен представници на комисијата, дерби надпреварот меѓу ИДНС и Кочани во неделата го следеа голем дел од локалните власти.